Започнавме минатиот пат со некои факти околу мозокот и се сеќавате ли барем на некои нешто од тоа, да не биде сега испит. Колку тежеше мозокот како орган? Треше? Тука сме, да. Значи, кај мажот е потежок мозокот? Рековме минатиот пат, не знаш дека ако имаш 2 кила мозок, дека си нешто попаметен. Колку неврони од прилика избројале? Сега, не дека тоа е точно, меѓутоа тоа некоја округла бројка земавме, имаше бројка со 11 нули, ако не се лажам, така нешто беше. 100 милиарди. Колку километри крвни садови има во мозокот? 160.000, да. 160.000. Вода? Колку проценти од мозокот е вода? 80. Добре. Се сеќавате. А колкав процент од кислородот што се внесува во телото го користи мозокот? Кажа некој таму. 20%, да. Добро, отприлика беа тие. А кога е најактивен мозокот? Преку ден или преку ноќ? Преку ноќ. Добро. Сега прашање, дали може одредени нешта во нашиот живот да предизвикаат анатомски промени во мозокот? Тоа е прашањето со кое што се бавиме денес, вечерва. И да почнеме со еден цитат од Воспитување. Вели, поучете ги учениците дека правилниот начин на живот зависи од правилниот начин на мислење. И ова е, мислам, многу логички изгледа. Ако вие немате вистински погледи на живот и правилно, ако не размислувате, всушност не може да очекувате да имате правилен начин на живот. Ова е слика, ја сликав една од моите мајци, што ги имам, која што неодамна ја купив. Има една интересна порака и ми се допадна и мајцата, ама ми се допадна многу пораката, иако е ситна, тука е испишена вака, камо да беше нек покрупна, меѓутоа навистина убава порака носи. Значи, негативен ум никогаш нема да ви даде, не може да ви даде позитивен живот. Зарем не е така? И ако правилно не мислите, на правилен начин не мислите, не го користите мозокот, да кажеме, тогаш не може да очекувате да имате и правилен начин на живот. Мислењето, мисловниот процес се одвива на ниво на клетка во мозокот. Научниците откриле дека кога некоја мисла или акт се повторуваат често, тоа допринесува оние краеви од невроните, наречени бутони, нели, затоа што личат на копчиња, оној научник француски така ги нарекол, еве јас ќе ги викам бутони, и тие се зголемуваат и така станува многу полесно таквата мисла или акт следниот пат да се повтори. И со секој повторување се зголемуваат. И затоа, значи, реков, може да дојде до анатомски промени всушност во мозокот. Тоа се случува. Тоа го вели и Библијата во второ послание до Коринќаните 3:18. Ние пак сите со откриено лице, како во огледало, гледајќи ја славата Господова, се преобразуваме во истиот лик од слава во слава, како од Духот Господов. И може би никогаш не сме го сваќале вака овој стих, знаеме што се подразбира, меѓутоа таа преобразба всушност значи преобразба во анатомијата, самата анатомија на мозокот.
како што еве веќе рековме, нели, преку зголемување на оние бутони, доколку се случува да повторувате некоја мисла, повторувате некој акт, некој дело. Значи, можно е анатомска промена на мозокот. И сега еве ќе видиме некои примери, еден цитат од Совети за одгледување на деца, како беше така некоја книгата се викаше. Она што детето го гледа и слуша, впишува длабоки линии врз нежниот ум, кои што други околности во подоснежниот живот не може да ги избришат. Тогаш се обликува интелигенцијата, склоностите добиваат насока и сила. Повторени дела во одредена насока стануваат навики. Тие можат со напорно воспитување да бидат модифицирани во подоснежниот живот, меѓутоа ретко може да се променат. Ќе видите колку се силни тие навики створени пред се во раните години од животот на децата, и затоа нели велат дајте ми го детето првите 6-7 години и потоа ќе ви го вратам назад. Значи не можете многу, значи може да се делува нормално со Божја помош, се е можно, меѓутоа вели овде ретко може да дојде до некоја промена. И еве да речеме еден проблем на денешното време, со што се соочуваат децата, младината, може би некои од повозрастните, не знам. Не знам дали некојаш вие сте имале проблем со вакво нешто. И не знам, луѓето, родителите веројатно не сваќаат колку ова може да биде опасно, според она што очитавме претходно. Ова е само еден мал ситен дел, може би, од сето она што го носи ова модерно време на живење денеска. Еве да прочитаме уште еден цитат. Повторените постапки или акти, дела, се претвораат во навики, а навиките го обликуваат карактерот, а карактерот ја одредува нашата судбина и во времето, и во вечност. Од Христови параболи. А оној познат цитат сме го цитирали порано од Пето сведоштво, 310 страна. Ако мислите се лоши и чувствата ќе бидат негативни, нешто налик на она како почнавме, че ако мислите се лоши, чувствата ќе бидат негативни, а чувствата и мислите го сочинуваат моралниот карактер. Значи овде што имаме? Постапки, мисли, чувства. Тоа е карактерот, тоа го гради карактерот. И тоа се врти некако во круг, едно на друго делува. Значи мисли, чувства, дела, мисли, чувства, дела. И ако тоа се повторува, се зголемува, значи, оние бутони, оние краеви на невроните, се создава една одредена нервна патека и вие секој следен пат многу полесно го правите тоа што го правите и ви станува во навик, преминува во навик. Ова е сега малку проширен дел, во проширен контекст, оној цитат што го читавме од, само да видам, од Пето сведоштво, да. А да видиме контекстот, што вели Елен Вајт овде. Треба да се чувате за да не стапите на магепсаната почва на сатаната и не смеете да дозволите вашите умови да бидат одвоени од верноста кон Бога. Преку Христа треба и можете да бидете среќни, а и да се научите да владеете со себе си. Вие морате дури и вашите мисли да ги подчините на Божјата волја, а своите чувства на контрола на разумот и верата. Вам не ви е дадена моќта за мечтање, за целосно да и се предадете, без да ја дисциплинирате и контролирате. Ако мислите се лоши и чувствата ќе бидат негативни, а чувствата и мислите го сочинуваат моралниот карактер. Значи дадена ни е мечтата, можеме слободно да размислуваме, меѓутоа тоа треба да се стави под контрола на повисоката природа, да кажем така, и да се внимава каде се оди со мислите, затоа што тоа може да биде многу опасно.
Ако вели, продолжува цитатот, ако мислите дека како христијани не сте обврзани да владеете со своите мисли и чувства и да ги контролирате, ќе подпаднете по влијание на злите ангели, кои ќе дојдат и ќе завладеат со вас. Борбата е за умот. Ако им дозволите на своите мисли и впечатоци да станат канали за сомнежи и огорчувања, ќе бидете најнесреќните смртници и вашите животи ќе бидат само една загуба. Еден промашај. Промашување. Значи не е промашување ако тргнете по Бога и ако ги црпите и се храните со овие величествени вистини, туку еве што може да биде промашување. Мислите не ни се дадени за да летаат и чувствата да предизвикуваат нови мисли и тоа да не тера на недобри дела, што тоа врти во еден круг, како што кажав. Оти вели, ако им дозволиме на своите мисли и впечатоци да станат канали за сомнежи, огорчувања и така натаму, како што често пати знаеме да навлеземе ние во такви води, тогаш вели ќе бидете најнесреќните смртници. Значи нити вие ќе бидете среќни, нити пак и може да им го загорчите животот и на другите. И вашите животи ќе бидат само една загуба. Тоа беше контекстот на овој цитат за чувствата и мислите. Следниот цитат е од Порака до младите. Да, 242 страна. Многу моќен цитат. Интелектуалната моќ, физичката издржливост и должината на животот зависат од непроменливи закони. Бог на природата нема да се меша за да ги зачува луѓето од последиците од прекршување на барањата на природата. Ова требаше да го подцртам, непроменливи закони. Господ воспоставил закони. Еве, сето ова што го зборуваме околу здравствената реформа и овој дел сега околу мозокот, се базира на непроменливи закони. Вие не можете да постапувате на одреден начин, а да очекувате не знам какви резултати. Тоа е закон. Ако го кршиш законот, следува тоа и тоа. Ако го држиш, следува друго. Нешто позитивно. И не можеме да кажеме еве овој и пиеше, и пушеше, и не знам што, има исклучуци и вамо и тамо на една и на друга страна, па еве го живее, колку доживеа 100 години и така натаму и така натаму. Тоа се исклучуци. Тука има и други фактори и така натаму. Не можеме да навлегуваме во животот на еден човек. Меѓутоа, сето она по кое што се води и нашето тело, нашето организам се закони, тоа се непроменливи закони. Закон се знае што е закон, не се тоа овие државни наши македонски закони, па се менуваат преку ноќи и така натаму. И не може да им го најдете крајот. Природни закони што Господ ги воспоставил. Ако се фрлиш овторикат од станот, од озгора од црквата долу, не си мачка, нема да паднеш на нозе, кој знае како ќе паднеш, ќе се искршиш, тоа е факт, нема да леташ нагоре. Така и со секој закон. И тоа мора да го ставиме на ум. Секојаш да го имаме како факт. Еве ќе разгледаме еден закон од тие непроменливи закони. Еве вака ќе го поставиме како функционирањето на мозокот зависи од тоа како го користите. Многу мислам логично. Зависи од неговата употреба, како го користите. Еве сега имаме еден цитат од Совети за живот и исхрана, доста цитиравме од оваа книга. Вели, Бог е автор на физичките закони, како што е автор и на моралниот закон. Неговиот закон е напишан со неговиот прст на секој нерв, меѓу другото, и на секој нерв, секој мускул и секоја способност што му е доверена на човекот. И сега, ако вие постапувате според законот, во согласно со законот, вие уште повеќе го запишувате, да кажеме, го уцврстувате тој запис на законот, на вашиот нерв, на вашиот мускул и така натаму. Меѓутоа, ако постапувате спротивно, се случува нешто друго. Како што кажавме на почетокот, можни се и се случуваат анатомски промени, во мозокот.
Сега, интересно е ова прашање, кое што самото по себе се поставува. Дали тие бутони, крајевите на невроните, кои што кажавме, некоја се случува да исчезнат. Рековме, нели, повторувајќи акти, мисли, чувства, сето тоа не води кон нови дела, значи во еден правец се создаваат навики. Дали можат тие навики да исчезнат некојаш? Знаете ли до кои сознанија дошле научниците? Велат дека после години и години на неупотребување на нервните патики, значи не треба да ги користите тие нервни патики, со години, тогаш се случува да тие постепено почнуваат да одумираат. Години се потребни. Меѓутоа, радосна вест е тоа што место тие лоши навики можеме да развиеме нови навики, добри навики место нив, место старите. Значи, да креираме на некој начин нови нервни патики во мозокот, со носење на свесни одлуки, да поинаку реагираме и постапиме во една некоја дадена ситуација. Не мора како секогаш, значи, ете, како што е навиката. Меѓутоа, за тоа треба сила, сила на волјата, Божја помош, тоа секако. И тоа е можно, значи, тоа е спасот, да кажеме, затоа што ако години и години се потребни, значи, за да одумрат, да кажеме, да се намалат овие бутони, тогаш полесно е на некој начин да се воспитаме, да, со Божја помош да ги замениме тие лоши навики со добри. И еве го стихот во Римјаните 12:27 кој што го говори всушност тоа. Не оставя да те победи злото, туку победи го злото со добро. Наједноставниот, и не е така едноставен начин, меѓутоа со Божја помош, полесниот начин, да кажеме, да се совладаат, да ги потиснеме тие лоши навики. Еден исто многу силен цитат, ќе видиме во вториот дел од краде е. Малку кој ја сваќа моќта на навиките. Писмото поставува прашање во Еремија, 13:23. Може ли етиопјанинот да ја измени својата кожа или леопардот своето крзно? А вие можете ли да правите добро, свикнати да правите зло? Ова е вели сериозно тврдење. Но постои утеха и храброст во размислувањето дека иако злите навики имаат таква сила, што изгледа дека е скоро невозможно да појдете во вистинската насока, моќта на добрите навики е подеднакво силна. Вториот дел од цитатот вели, значи ова е од нашиот возвишен повик, така некако се, our high calling, да? На резултатот од постигањата на секој ден влијаат деновите кои му предходеле. И сега пак доаѓаме на тоа истото, навиките, оно што го правиме со деновите. На резултатот од постигањата на секој ден влијаат деновите кои му предходеле. Поразот денес го подготвува патот за уште поголем пораз утре. Победата денес обезбедува полесна победа утре. Еве ги тие нервни патики, значи. Тогаш, колку внимателни треба да бидеме да согледаме дали навиките и карактерите кои ги формираме се исправни и благородни. Тоа стои до нас, значи да се преиспитаме, да видиме она што го правиме, она што веќе преминало како навика, дали е добро, дали не е. Ум, карактер и личност. Сега ова малку во еден практичен дел ќе навлеземе околу молитвата. Навика да се молиме. Не знам колку имаме ние навика да се молиме, или пак немаме таква навика, а молитвата е дишење на душата. Јас не можам, кој знае колку ја се пофалам, меѓутоа со Божја помош секојаш може подобро. Но видите што вели овој цитат. Ако сакаме да развиеме карактер кој Бог може да го прифати, мораме да формираме правилни навики во својот верски живот. Секојдневната молитва е неопходна за раст во благодатта, како и за самиот духовен живот, како што е земната храна за физичка благосостојба. Ние треба да се навикнеме често да ги упатуваме своите мисли кон Бога
во молитва. Ако умот талка, ви се случува некојаш да клекнете дома или не знам, ке се молите и ви забегал, ви отишел некаде умот на друга страна. Секако дека се случува. Од, не знам, некои грижи, од проблеми некои на работа, не знам, работни задачи, било што, било што. Значи, ако умот талка, мораме да го вратиме назад. Сега, тука има напор и од наша страна, факт. Со истраен напор, таа навика конечно ќе стане лесна. Значи, кога ќе ни стане навика, тоа станува лесно. Јас себе ми текнува моментов на времето со братот Дејан во Романија, кој што замина оној Дејан. Он така предначеше, да кажам, во некој смисол со онаа здравствена реформа, уште на времето, уште после нашето крштевање тамо 98-99 може би беше. И јас му се чудев, како бе тоа сега вода, тогаш требало да пиеш, тогаш требало да јадеш, па ова, па она, па не сум јас компјутер, не можам тоа, како? Меѓутоа, со текот на времето сватив дека тоа е подоцна станува многу лесно. Која ќе ти премине во навик? И сите ние сме сведоци за тоа и знаеме какви се навики имаме, оние лошите пред се кои што ни прават проблем, но, како што видовме, можат да се надминат со добри нови навики. А многу е битно да носиме цврсти одлуки, за било што е, конкретно сега за молитвата зборуваме. Цврсти одлуки. Научниците велат дека кај невроните едните трансмитери и велат на клетката да се пали, другите велат не. И интересно и ова, потребни се 10 миливолти за еден неврон да се запали, да кажеме, да профункционира. И сега, ако имате, ова слика ја видовме минатиот пат, значи, ете ги тие палења, да кажем, значи, тие контакти меѓу невроните еден со друг. И сега, ако имате 30 миливолти, велат да не се пали клетката, а 40 велат да се пали, значи станува збор за електрична енергија, зборивме минатиот пат, тогаш ќе дојде до палење на таа клетка. И научниците велат дека колку поцврсти сте во одлуките што ги носите, толку поголема енергија пристига во клетката, во невронот. Цврста одлука, повеќе енергија, а повеќе енергија е потребна за да упали, да кажам, и за да тргне тој процес, утре ќе биде уште полесно. Ако сте упорни, значи ако сте одлучни. И е еден стих од Проповедник 9.10, овој земено ревидирани од превод, тамо е малку попрецизен. Вели, се што можеш да врши раката твоја според силите твои, врши. Зашто во гробот, кај што ќе појдеш, нема ни работа, ни размислување, ни знаење, ни мудрост. Употреби ги сите сили. Употреби колку можеш, колку што стои до тебе. Те славам Господи со сето срце свое. На крајот на криштите така велат и заповедите. Првата заповед, люби го Бога со сето свое срце, со сите своји сили, со сите своји мисли. Значи, одлучно. За тоа мора да стои цврста одлука. Ако сте млитави, ако речете, пример, ако некој ви понуди брокула од една страна, од друга страна сникерс. Тешка одлука, ама треба да речете не, а овде да. И сега, ке сакаш сникерс? Не знам, не, точка, не сакам, крај. Значи, одлучно од срце, како да кажам, значи, ме сваќате сигурно. И тогаш, значи, внесувате поголема енергија во таа клетка. Полесно е да го сторите тоа што треба. Видете што пишува за молитвата во овој цитат од Знаци на времето. Само малку момент да се вратиме назад. Третиот стих не го прочитавме. Кога те повикав, ти ме послуша, ја ободри мојата душа.
Кога среќавате вакви моменти во Библијата, по стиховите, те повикав, викање. Викањето не е обична молитва. Викање или имаше друг израз, вапење, да, често пати знаеме да користиме. Ќе видиме на крајот како Исус се молел, како практикувал. Значи, викање, тоа е со многу поголем интензитет. Молитвата, вели, со вера не е безволна, сувопарна и неинтересна. Таа извира од совршената доверба и сигурност и со сета своја жестокост му покажува на светот, на ангелите и на луѓето дека верувате во Бога и дека Христос е ваш личен спасител. И во било што правите, значи, нека светот види дека вие верувате во Бога. Тоа треба да бидете одлучни, значи, и силни во одлуките. Молитвите треба да бидат огнени, значи. Не за џабе, кој е символот на молитвата во светилиштето? Каделниот олтар, така ли? И што имаше таму, што се ставаше? Темјан. Ама темјанот за да гори, мислам за да, нели, чади да кажам, што треба? Треба жар. Треба оган. Погледнете овој цитат од една компилација, што се нарекува молитва. Кога човекот му упатува интензивна сесарна молитва на Бога, во тој интензитет и сериозност, постои гаранција од Бога дека тој ќе одговори на таквата молитва во изобилие и над сето она што сме очекувале или посакувале. Интензитет, силина на молитвата, одлучност. А не онака само као е, ради ред, ајде. Како се молеше Исус? Што вели во Евреите 5:7? Тој во деновите на своето тело му принесе молитви и молби со силно викање и солзи на оној кој можеше да го спаси од смрт и беше чуен заради богобојазливост. Точно дека богобојазливоста, верата се потребни, но тоа се манифестира преку таа одлучност, преку тоа викање. На тој начин едноставно покажувате и цврста доверба, како што читавме од претходниот цитат. Ево пак ќе го прочитам. Значи, кога човекот му патува интензивна сесарна молитва на Бога, во тој интензитет и сериозност постои гаранција од Бога дека тој ќе одговори на таквата молитва. Или цитатот претходно. Молитвата со вера не е безволна, сувопарна и неинтересна. Таа извира од совршената доверба и сигурност. И со сета своја жестокост му покажува на светот, на ангелите, на луѓето, дека верувате во Бога и дека Христос е ваш личен спасител. Мора да бидеме многу по-одлучни, цврсти во нашите одлуки. Ова е само пример во молитвата, во стекнување навика на молење, затоа што молитвата е многу битен дел од нашиот духовен живот. Меѓутоа, се друго зависи од тоа. Силината на волјата, потребна е сила на волјата, потребна е таа ваша волја да ја ставите во Божји раце. Тоа е факт, сите имаме оштетена волја, не сме толку силни. Меѓутоа, одлуката е наша. Господ тука не може да се меша. За многу работи, ако не се како што треба, веројатно тука лежи зајакот, што велиме, тука е проблемот. Не сме доволно одлучни, не сме доволно сериозни. Не е лесно, како што видовме, значи, да се промени една навика во животот. Тоа се нервни патики воспоставени. И многу полесно оди енергијата во таа насока. Значи, секој ден, како повторувате едно нешто. И сега е потребна многу појака енергија од таа, од спротивната насока, да кажете не, или да воспоставите, како што рековме, најлесно некоја позитивна сега навика, место таа негативната, која што ја гаите, која што ја имате во вашиот живот. И видовме на некој начин, може и малку и од научен аспект, и преку Библијата, и преку духот на пророштвото, практично околу тоа како да се потрудиме да предизвикаме таква анатомска промена, позитивна анатомска промена во нашите неврони, нашите мозочни клетки, и за тоа секако Господа треба да го молиме и тој да ни помогне. Нека му е слава нему. Амин.